се постигнам. Например, по тоа што слушам, која нота колку трае, која нота, ако, не знам, ако слушам ова четири четвртини, са... Знам дека се осмини, ако е... ќе видат шеснаестини, а мислам, тоа е... Сум го, мислам, сум имал, мислам, сум вежбал, сум слушал и сум работал и знам. Може да му покажеш на Дамјан како ми звони звончето дома? А, тоа. Но мајка сум на две деца со оштетен вид. Големиот син е веќе возрасен, значи тој го помина овој трнлив пат. Сега борбата ја водиме со Виктор. Виктор е трета година, ете, тука во музичкото училиште Илија Николовски Лој. Порано во даните ги сакав, а не сакав тогу така клавир или таков инструмент со клавиатура. А сега и тоа ми е интересно така. Барикадите и проблемите се огромни. Нема, значи, граница. Нема некаде каде што ќе речеш да, овдека е многу убаво и полесно. Верувајте, зборувам во името на моите деца. Значи, јас како родител и мојот сопруг нормално. Ние како родители најмногу знаеме како е. Да им помогнеш, да ги водиш, да ги однесеш, да ги донесеш. А сега Виктор е во тие години... каде што треба да го дозавршува образованието, па утре може би ќе си се одлучи и да студира, некој не него мора да му помогне. Ако ние не сме родителите, кој? Тешко е, една шума на препреки имаме ние. А кога збориме препреки, да не зборуваме кој? Шума на билборди, на коли, на шахти, на дупки, отворени на необележани пешачки премини. Значи, ништо не е овозможено. Јас, што гледам, ќе паднам, а камоли тоа дете. Многу е тешко, многу се големи предизвиците за ваквите случаеви, ама ние сме упорни. И пред се, упорноста на Виктор, дека сака и има преголема желба да се образува, и тоа му донесува него голем успех. Ништо не може нас да не поремети и да не спречи да не учиме. Ние сакаме да учиме, да се образуваме, да завршиме и да станеме еден ден академски граѓани, како и сите други. Ама некој овдека не го тоа сваќа како што треба. Кога викам некој, сега вака да се изразам малку попросто, главата, мислам рибата, пардон, смрди од главата. Одгоре, големците што седат во фотелите треба да размислат што све работат, што превземале за ваквите деца. Пазете, јас зборувам во името за моите деца, значи јас си кажувам што нас ни е потребно, што ни фали, многу работи ни фалат, многу тешки одлуки се донесуваат кога би требало позитивно да се одлучи за нив. Тоа е тоа. Какви препреки наидувате конкретно од институтите? На секакви. Ако тргнеме, еве како редовен ученик, например, да речеме, веќе Виктор изучил 9 години во училиштето во Кисела вода, специалното, во Заводот за слепи. Сега сме запишани, трета година завршува во Луј, во музичкото. Треба ли тоа дете некој да го носи? Треба. Има ли државата да ми објасни некој мене организиран превоз? Нема. Па нека се завртат малку да видат. Што комшиите, да ги речам вака до нас, балканскиве, да не збориме европскиве држави, како им е средено. Секој едно здраво дете го носи со превоз, а не лица со хендикеп. Значи, имате искуство со постариот син, па, кој заврши студии во Бугарија. Точно. Искуство... Одлично, имаат асистенти. И тоа тука треба да се спроведе. Значи, јас не можам да бидам со него. Јас ли ќе седам заедно со него да студирам? Пред се, јас не можам, тоа мене не ми е дозволено. Може ќе ми дозволат еден месец. И после што правиме? Самата држава си организирала и си го средила тој проблем. Тие имаат асистенти. И пазете, асистентот си го бира лицето што е со хендикеп. Например,
кој може повеќе да му помогне на Виктор, конкретно зборувам, и да му каже каде треба што, оцем родителот. Јас сум спречена 13 години да не работам, да не сум во работен однос. Зошто? Затоа што треба Виктор да го носам, да го образувам. Кога е така, самата држава треба мене да ми плати, да ми даде пари, јас да го придружувам и да му помагам. За тие деца треба многу. На нив им е многу потребно. Требало денеска да дојде може би два пати, три пати во училиште да свири, да има проба. Кој ќе го носи? Јас. А тоа државата треба да размисли, да го организира, како што во Бугарија. Распоредот пред нив, колата е спремна и го носи, и го чека, и го враќа. Е, ке нас тоа нема. Што има ке нас? Нема. Ке нас ништо нема. Ке нас има една автобуска карта од градски, која што како редовен ученик во средното училиште, како и за сите, така му ја даваат и на Виктор. Па барам да беше за двајца, за придружник. Него сам. Тоа е, мислам, веќе кога му даваш ти превоз како редовен ученик, па дај му ги во пари. Јас да можам да ставам гориво и тоа дете да го однесам и да го донесам на училиште. Ама не, не. Нема слух овдека. Нема слух, нема осет, нема чувство. Ова е шупло нешто. Овде ја живеа со некој празен мозок. Јас морам тоа да го кажам. Толку години да не се освестат и да кажат, чекајте малку за овие деца да помогнеме, немојте да ги подценувате овие дечиња. Овие дечиња утре стануваат големи личности. Знаете, Андреа Бочели, или да не бројам сега, има инвалиди кои што сум гледала, сум имала прилика да видам инвалид, балет игра. Пее, свири, ама странците тоа го ценат. Кај нас не, кај нас не. Кај нас не дозволуваат да мрднеш, глава да кренеш. Не можеш ти да му го запреш на него талентот, тоа ни случајно. Меѓутоа можеш да го стопираш на друг начин. Еве вака, нити финансиски да го подкрепиш, нити да му дозволиш, да му помогнеш, да може слободно да дојде и да се врати и како што треба, како и сите деца да се образува. Тој сам не може да оди, ама затоа треба да има помош. Имате ли финансиска помош и дали е редовно? Значи, јас имам две деца со оштетен вид и каде што поголемиот син зема туѓа нега и мобилен додаток, тоа така се вика мобилност, се вкупно, барем ова влада сега што дојде ги направи на една сметка, 11.000 некаде. А Виктор зема само 4.300, ама многу им благодарам за редовността. Ако треба да ги добија на 8, тие ќе ги добијат на крај на месецот. Другиот пат ќе ги добијат на 15-ти. Третиот пат ќе ги добијат, може и нема да ги добијат, па на самиот почеток, на другиот месец. Чекај бе, плата кога зимаат, така ли им прават? 90% во држава се знае, посебно тие што се подбуджат. А на овие деца не можеш ти да си играш мајтап и да правиш како што сакаш. Денеска ќе ми текне, ќе ги дадам на 20-ти, утре ќе ги дадам на 25-ти. Се знае, точно тој датум. Ден, два, нека варира. Ама не да варира со еден месец. И што е тоа? За 12-15, ама не знам колку, малку е да ви кажам. Не памтам кога се качил еден денар. Пазете, еден денар, а не 10 денара. Окапа на тие 4.000. Ако ние не сме родителите, ќе умрат за јадење. Ќе нема да може да се купи, да јаде, а камоли да се облече или било како. Тие се млади существа, каде што на нив им треба тек сега да оформат едноставно за себе да се облече, да се дотера, да си влезе некаде, дали во кафич, дали па да посети еве вака театар или нешто, концерт, со што ќе посети со 4.300? Ако тие може да живеат или тие ги натрупа аварите за глупости, а ги оставија децата никој и никаде. Како родител, кој што сум навистина многу револтирана, од ние на власт што дошла до сега, ние не рековме, е, фала, барем ова тргна. Не. Многу е трагично да живееш во Македонија како инвалид. Многу. Штета што ми се децата со попреченост во очите, ама уште по-трагично што живеат во Македонија. Тие големците, посебно институции, министерства што се надлежни да слушнат, дека не смеат да ни ги дискриминираат овие вакви дечиња. Отидов за Виктор да извадам трансакцијска и дебитна картичка за банкомат со моја помош. Пред се ме упатија да одам на нотар, да заверам, да го однесам Виктор, да земам двајца сведоци. Сето тоа го завршив и кога влегов во банка,
за да треба да се потпише, да се земе картичката, ми вика не може. Зашто викам не може? А Виктор ми е присутен. Па вика, детето ваше нели не гледа? Викам да. Е па не е писмен. Викам, господја, слепило и писменост, викам, са две различни работи. Јас сум затоа тука, а ти не смееш така да се однесуваш, нели? Ова не е, викам, тунгузија. Кој е неписмен? Па, грчи раменици. Страшно сум увредена. Сите тие што се седнати по фотелите таму, сите тие се неписмени. 90% неписмени, а па младите со компјутерите само и со игрите и со шминките. Ако работиш, работи како што треба. Ако не, немој да вредјаш. Ние имаме право на вакво нешто да се жалиме. За вакво нешто се одговара. За вакво нешто на запад се бега, се брка од работа и плюс парично се казнува. Е сега, да ги прашам јас нив. Зошто не си постават на банкоматите како во другите држави браево да има? Звучна сигнализација да има? Па да видите како и тие ќе работат и нема од никого да зависат, да го бараат, да му помага. Зошто моето дете да биде зависно од тебе, од мене, од друг, од трет? А најлесно е да го увредиш. Тој што вредја, тој не размислува што кажува. Затоа што овај мој син што го беше присутен кога рекоа дека не е писмен, ќе ги купи сите до едно. Јавно кажувам, сите до едно ќе ги купи во знаење. А во култура да не зборуваме. Треба да се застрамат и треба со главите наведнати да одат. Кога ќе овозможат на сите апарати, банкомати, автобуските станици, во самиот автобус да има звучна сигнализација, да знае каде треба да се симне, каде треба да се качи, е тогаш ќе речам нешто мрднало и тргнало напред. До тогаш, не, може само да мрдне уште повеќе некултурата во оваа наша држава. Тоа имам да кажам и само да упатам апел на секој еден родител што има ваков проблем. Многу да се пази каде влегува и што бара, затоа што можеме да не идеме само на навреди и на дискриминации, на ништо друго. Кога ќе ни даваат све што следува за овие деца редовно и кога ќе бидат малку покултурни и повнимателни, е тогаш може да се согласам дека ќе одиме во Европа. Европа не сака вакви глупости. Европа сака народ кој што ќе биде паметен и совесен и ќе си ги цени и тие другите што се до нив, а не да би дојде мене министерот и да ми честица само еднаш во годината кога е светскиот ден на слепите со белиот стап патија и не знам зашто тоа служи. Еден вика рибар си, еден вика просијак си. Нажалост, немам што да коментирам. Може би друг некој повеќе од мене ќе знае и ќе искаже, а јас само она што сум го доживеала како паталец го кажувам. И никогаш нема да подлегнам на овие навреди дека моето дете е неписмено. И едното и другото. Моите деца се врвни музичари и благодарам на државата што многу ни помогна, па мислам дека барем да си ги скратат јазиците и да не вредјаат. Ви благодарам на вас и се надевам дека ова ќе допре до секаде. Во позитивна смисла за народот, а за големците нека се освестат што работат и колку се подигруваат со нас и со нашите деца. Е еден од најдобрите ученици во неговиот клас. Јас предавам хармонија, тоа е еден од најкомплицираните предмети во МБУЦ. И буквално, иако станува збор за поинаков тип на практикување на наставата, бидејќи ограничени сме кога станува збор за нели пишување и слично, тој сепак е и редовен, и исполнителен, и секогаш на висина на задачата. Практично, неговата ситуација е таква да дури некои од работите многу по-лесно и по-добро ги разбира и понатаму практикува, мислам, за свирењето останува збор. Така што не само што не припаѓа на учениците кои што, нели, се средина, туку се истакнува како еден од тие што се подобри,
Воедно и тоа беше мотивацијата за целокупната ситуација која што се надевам дека ќе има некакво влијание. Поводот мој беше тоа што пред некоја недела кога беше многу ладно времето, не беше можност да посетува настава. Не дојде, а таа неможност се темели на условите кои што ги нема за транспорт да дојде од дома до училиште. Неговиот транспорт и воедно грижата за него, покрај она што ја има во МБУ, са би потенцирал дека е на многу фино ниво, мислам, учениците го имаат прифатено како нивен, како другар кој што, и, мислам, постојано има некој кој што е со него. Значи, покрај тоа, најголемата грижа паѓа на родителите, а тие предпоставам дека не можат да вршат абсолютно се, така да во ситуација кога имаме, еве како сега, временска непогода, тој не е во можност. За него, освен мајката, не се грижи никако станува збор за нели превозот, иако мислам дека има слободно, како и сите деца, немам капацитет да замислам како може да користи слободната. Би ја пофалил улогата на дефектологот во нашата школа, бидејќи во многу ситуации кога има нешто за совладување, иако таа не е професионален музичар, се наоѓа да му помогне, работат заедно, е на ниво на задачата и мислам дека представува пример за целокупната средина во која што, од која што е дел и која што за среќа на институцијата со него се однесува како составен дел од школата, мислам, како и што треба.